Секако дека периодот што во кој беа одиграни нели претходните два надпревари јунскиот FIFA прозорец беше и текако дискутабилен за нас поради минутажата која има играчите, физичката подготовка посебно и мислам дека тоа ни беше и најголемиот проблем за да ја одржиме таа, како што вие кажавте, форма, тркачка форма во текот на сите 90 минути. Овој септемвриски прозорец е сосема поинаков од претходниот, значи играчите ни доаѓаат после завршени подготовки по своите клубови, барем се надевам, не само што се надевам, него и гледам на тренинзите и гледајќи ги нив самите дека се на многу повисоко ниво физички подготвени него што беа на минатиот собир и тоа ми дава за право да се надевам дека ќе го издржиме тој ритам на овој надпрво што го посакува што го што е потребен за да бидеме на ниво низ сите 90 минути. Ги скочиме на терен да одиграме тоа што ни кажа селекторот и нормално дека Италија ќе искочи да победи како и секоја голема репрезентација, но колку ќе дозволиме тоа зависи од нас, така да ќе видиме утре колку и што може да направи.